Од сите досегашни средби со вас, и во градот, и во населените места, можам да констатирам, вие не сте задоволни од досегашното работење на локалната самоуправа. 80% од ветувањата на сегашната локална власт не се реализирани. Во Струмица ветуваа нов пазар. Во Струмица плоштадот се распаѓа. Ја нема ветената подземна сообраќајница. Ги нема новите булевари, ниту новата пожарна станица. Ги нема ветените нови детски градинки. Во селата нема направено скоро ништо. Ги нема домовите на култура, парковите, ги нема ниту асфалтираните патишта. Почитувани сограѓани, и после 12 години владеење ги нудат истите ветувања. Можам да заклучам, не само што не вложувале, туку и тоа што е направено не е одржувано. Градот е претворен во депонија. Нечистотијата е секојдневен декор на секоја улица, на секој тротоар. Деновиве, на само една недела пред изборите, се асфалтираат улици и се продаваат евтини приказни. Го потценуваат народот. Почитувани сограѓани, сите ние заслужуваме достоинствено управување со нашата општина. Народот заслужува реални проекти и отчет за сработеното.